Panda. I got broads in Atlanta. Since you don't need a family. Credit cards in the sky. Yo, bora ver o novo vídeo. Rashi Sakishi. Desde este momento, um novo vídeo interessante. E um homem, da China, pokažem me dve vaske. Imam sok za mraz. Pokud ne je Fanta tu, ko je. Imam dve vaske, pačeš za mraz. Imam dve cetke. Кој поврзо ќе ја ти ги испие сите вакви сокчиња од ваквите? Тој масо пена, значи сите вели... А сади треба... А сади треба ми да се замесе. Да, да и пуци ти пием се обманија. Че, значи идем да почне, брат ми од таму, јас сум да вам. А, че, да се гледаме ли 20 како тутал? Брат, се гледаме или ние? Да. Чекай. Дори он не го затоп. Ай, че. Те на сила в гис. Ига! До. Лисо е пес. Сога не се гледа на Сога, ди се че цел. Много е вакво е. Е, може да дишаме. Брат, не си трябва да го изпиеш цел. Ма чуди се. Чудам. Не може да ми подешко сега, не взема. Ай, чуди. Тешко. Много е тешко. Дека газирам. Ај со фрија и ти. Ај со ашо, јадо, се умрам мог. Боле, боле ба диме за следната тука. Шо ми е, бра? А шо ще имам, бра? Да видам со хутна. Не знам да се смеавај, ама не. Не, и сега кој ќе изгуби ама, може? Не, да. Ако играм, ти спреми се. Сам играм ти. Добре, ти бидам тал. Добре, ти бидам тал. Не, ама ще дригам ќе бъд на брата. Ти, че е дири. Айде. Лечи ли на дубър? Цел нос просто. Да ме помини у седа. Водо. Я завче не ги спам. Бара, само я мръпо да... Ей, крени, крени! Ей, беги! А то ми е... Се скава, се скава. Ей, ей, ей. Е, шо? О, на малко. Ево, я съм. Немај уши, брат, немај уши. Немај уши, брат.
Ай, ви се слушна. Дея! Дея! Три бъла ухи! Е, уеку носо, како носо, то хаво! Добро, да, ако ви се гледи се лучиш на вашето видео, да се снимаме видео, да правим видео за судиране. Дея, да носо. А, зато шума што на друг. А, таа ми дека те брана држи во пиноки во раце. А, еј, глево, глево. Глево, глево. Види да се ткиш као мања. Не може мало сон. Пази. Мало оте да те на хотел. А, на хотел. Не те мало на мало оде во слепошница. И он не те мало со рака мене директно мене ме сваѓа со зона. Си волен на кровче со старој, да? Да, ле тој. Ти си ватер на Феде Пукната. Феде Пукната. Можем да размислам преди друго? Да. Не може, не може. Не може, не сакам такви приятски роди. Сега, брат! Брат! Гей, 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 гей!